Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, преку одговорните, ефикасни мерки и политики на владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, македонската економија станува атрактивна за сериозни, големи странски инвестиции. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, донесе одлука за давање согласност на договорот за државна помош на компанијата Некстего Мобиле од Ахен, Сојузна Република Германија. Во Северна Македонија ќе се произведуваат електрични возила. Фабриката ќе се изгради во технолошко-индустриската развојна зона во Тетово и тоа ќе биде прва фабрика во нашата држава во која целосно ќе се продуцира електричен автомобил. Ова ќе значи отварање на нови работни места, воведување на нови технологии и знаења, зголемен извоз на производ со додадена вредност, како и ставање на Северна Македонија на мапата на земји производители на електрични автомобили. Заедно со придружните дејности, со оваа фабрика се очекува да се отворат 3 до 4 илјади работни места, што ќе придонесе за развој не само на Тетово, туку и на останатите општини од Полошкиот регион и целата држава. Оваа мултимилионска инвестиција е доказ дека Северна Македонија има стабилна и конкурентна економија, сигурна за сериозни странски инвеститори. И во време на светска економска криза се потпишуваат договори за нови инвестиции, се отвараат нови работни места, истовремено бележиме раст на извозот и постојан раст на просечната плата. Сето ова е показател дека економските политики на СДСМ даваат резултат и се дополнителен мотив да продолжиме да работиме посветено на нови мерки кои го унапредуваат животниот стандард на граѓаните и гарантираат економски раст и развој. Ви благодарам. Дали има прашања? Доколку нема, ви благодарам.